беше доволно. Вардар ја струши традицијата повторно на Final Four. Што сметате дека одлучи во овој натпревар? Па, знаевме дека не очекува многу тешка такмица. Можда имавме малку и притисок, Кил дојде растеретен. Не игравме најдобро, ама добро. Најбитно на Final Four сме и имаме време да се спремиме. И тамо, у 24 сата, се е можно. Ова беше ваш последен натпревар тука во Скопје во Лигата на шампионите. Какви се емоциите? Па за мене посебно, за мене лично ово беше еден многу емотивно тежок натпревар. Задна утакмица у дрес на Вардар на Лига шампиони. Извините, и така, жал ми е што одим, али тој живот, што да се прави. Хвала. Првата цел е остварена, Вардар во Келн. Тамо што да очекуваме? Па ви кажам, имаме време да се спремиме. Две утакмици за две утакмици у 24 сата, се е можно. Се надеваме пак да поновиме оно од прошлата година. Хвала.